Да, Керка ми ме прашуваше, она тренира атлетика и сега, знаеш, стварно? Да. Браво. Не ја пуштам на тор. Е, чекај, ќе порасне, чекај. Сама ќе оди. Сама ќе оди. Не, ама многу, многу сакав да искористам приликава, да, знаеш, и на неа да ја доловам. Ќе дојдат, викам, две тркачки. И шо трчале, викам, пред да ти кажам шо трчале, морам да ти доловам, не можеш да разбереш што трчале, да. 330 километри, не знам дали ги разбра. Ама веќе некое време се диви на планиниве. И си знае. И која е највисоката, бе, тато? Викам, Монт Еверест. Колку? 8848. И ја знае. И тачно до метро знае. И ја има таа представа неколку месеца. И сега како вас да ве опишам на неа? Колку имаат, викам, искачено. Викам, ти текнува ли еднаш кога идевме на Титов врв? Е, па викам, виде, ние бевме од 1800, викам, и се качивме до 2600 и го објаснувам концептот на надморска и што значи висински да искаче. И викам, тоа беше 800. И ја гледам дека го сварува. Викам, е, Монт Еверест е 8000, памтиш? 10 пати, вика? Да, викам, 10 пати. Така, така, јасно, јасно. Е, викам, 26.000, викам, три Монт Евереста. Не, се смее. Да, да, да. Си вика како е можно? Да, да, да. Така што БК15 кај Братот Апарел, си имате 15% со нашиот код.